Ова што не стои никој зад мене е нашата желба да ја прекинеме таквата популистичка практика на власта. Ова што никој не стои зад мене е сосема спротивна слика од она што ќе го видите в недела. В недела, на 28 октомври, Македонија ќе крене глас против неправдите, сиромаштијата, гушењето на слободата на медиумите, високите цени на зејтинот, лебот, бензинот. Како резултат на неодговорните и штетни политики на владеачкиот режим, Македонија денес тоне во сиромаштија и во невработеност. Македонската економија се гуши во неликвидност и рецесија. Демократијата е уназадена, а слободите и правата на граѓаните се погазени. Меѓуетничките односи, кои се градеа со години, најмногу баш тука во Тетово, се влошени. Криминалот и корупцијата се главна одлика на стилот на владеење. Евроатлантските перспективи на земјата се загрозени и под целосна и трајна блокада. Овие погубни состојби и процеси едноставно можат да се сменат. Тие мора да се сменат со пораз и со смена на овој режим и на неговите политики. Ако и вам секој ден ви е се полошо, ви паѓа стандардот, се плашите слободно да ја критикувате власта и да кажете што мислите, тогаш време е да ни се придружите. В недела, во Скопје, на големиот промотивно-протестен митинг кој го организира Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата Сојуз за иднината. Граѓаните си ја сакаат назад државата, сакаат иднина. Придружете ни се во недела. Автобусите од Тетово ќе тргнат во 16 часот, од следните пунктови: пред Општинската организација на Социјалдемократскиот сојуз од Тетово, од населбата Поток, пред Стара библиотека, пред Текстилното училиште, од населбата Пржова бавча, пред бензинската пумпа Хитоил, пред Симпо, пред Тетовчанка, пред ресторан Принц, од село Фалише и од село Сараќино.